Културно-уметничкото друштво „Керамичар“ со децении насекаде во светот ја промовира вековната традиција на македонскиот народ. Четири дена македонското знаме се вееше во Романија. Се играа македонски ора и се пееше македонска песна. Македонско знаме се развеа во Романија. Традиционалните ора и македонската фолклорна музика и овој пат ги стопли срцата на Романците. Културно-уметничкото друштво „Керамичар“ во одлично светло ја претстави културата и традицијата на македонскиот народ. Четири дена, можеби кратки за промовирање на културата и историјата, но сепак доволни да предизвикаат поттик и интерес за истражување кај Романците. Претседателот на Културно-уметничкото друштво „Керамичар“, Томе Јаневски, вели дека токму тие се задолжени за промоција на вековното богатство со кое располага Македонија. Ние сме овдека по трет пат, дојдовме во 2009 година, во 2010 година и годинава сме повторно тука да го презентираме нашиот фолклор и нашата култура, како пред граѓаните на општина Слобозија, а така и пред останатите земји кои земаат учество на овој фестивал. Фолклорот и културата, вели Јаневски, најдобро се презентираат токму преку овие гостувања кои тие континуирано ги имаат ширум Европа. Токму за таа цел, Културно-уметничкото друштво „Керамичар“ го организира Интернационалниот фолклорен фестивал во Велес, каде сите оние кои ќе бидат дел од него со своите фолклорни групи имаат можност да ги посетат знаменитостите на Велес и на тој начин и директно да се запознаат со сето она богатство од традиција, култура, историја и уметност што го има Велес и Македонија.